Hi, my name is Vasilis Mastarinos. I'm head coach of PAOK Thessaloniki women's team. I met Ivica here in Greece, in Skouras camp. I was really impressed about the way he works, about his pro basketball training. He's really focused on the fundamentals of basketball. I believe that every club who wants to be a great club has to improve these basic skills, and pro basketball training is the best school for this type of basketball. Ivica is a great coach, great guy, he's a professional, trust him. Веќе поголем број на години работам во странство и може да се видат голем број на сличности во методите на работа на Ивица со луѓето кои што ги среќавам надвор од Македонија, кои што работат ваков тип на тренинг. Може да се каже дека про баскетбол тренинг е еден иновативен начин на работа, на спремање на кошаркарите. Така да топло го препорачувам и се надевам дека ќе имаме резултати и се надевам дека плодовите од работата на Ивица ќе ги гледаме во првите тимови во низ клубовите во Македонија па и надвор. Јас сум Дарко Димковски, настапувам за тимот на Олбе во Германија. Про баскетбол тренинг можам да кажам дека е прва школа во Македонија која што специализира во индивидуалниот кошаркарски тренинг. Како нејзин основач и главен тренер е Ивица Јаковлевски. Ивица е долги години во кошарката. Со него си имам запознаено пред повеќе години, бидејќи тој беше дел од стручниот штаб на екипи за тој што порано имам настапувано. Ивица можам да кажам дека е максимално професионален и има многу добар пристап кон кошарката. За него можам да кажам дека е различен од другите, бидејќи се издвојува со својата креативност и иновативност. И за похвалба е тоа што има големо кошаркарско знаење, но пред се знае како да допренесе тоа знаење на кошаркарите со кои што тој работи. За прв пат во Македонија добив шанса да работам со тренерот Ивица Јаковлевски. И можам да кажам дека бев многу задоволна и ја препорачувам на сите спортисти кои сакаат да напредуваат во сите кошаркарски сегменти, но исто така да подобрат својата кошаркарска интелигенција, да дојдат во пробаскетбол школата и да го пробаат овој вид на тренинг. Го пробаскетбол!